Уште една доза позитивна енергија во етерот. Вечер, драги гледачи. Јас сум Моника Црнокрак и вечерва ми е чест и задоволство да бидам домакин и водител на ТВ магазинот Golden Carpet заедно со мојот колега Мирослав Кацаров. Јас нема да ви откривам кој е нашиот вечерашен гостин, меѓутоа можам да кажам дека ми е ептен нула заради тоа што заедно со него, заедно со нив и заедно со нивните скетчови пораснавме и навистина ќе ги памтиме цел живот. Можам само да кажам дека мајка ми навистина до ден денеска ги користи нивните шеги, а верувам и вие. Ја припуштам работата на мојот колега Миро. Јас можам да кажам дека ми особено чест и задоволство бидејќи имам прекрасна дама, а Бога ми верувам вас, таа ќе биде наша домакинка и ќе биде вечерашниот водител на Golden Carpet. Добро вечер од мене и од студиото на Golden Carpet. Вие сте на вистинската фреквенција. Гледате новото издание на Golden Carpet со нови гости. Некако овој месец функционираме со повеќе хумор и верувам дека тоа се одразува и на вас, бидејќи добиваме одлични и позитивни критики од вас, драги мои гледачи. Затоа и денеска одлучивме, тоа е со тимот на Golden Carpet и менеджментот на канал 5 телевизија, да имаме еден лик кој е дефинитивно еден од најпопуларните во историјата на Македонија. Станува збор за човекот, како што кажа Моника, пораснавме со него, не само јас, туку и татко ми, мајка ми, брат ми, а Бога ми и нана ми и дедо ми. Тоа е еден и единствен. Станува збор за Васко Тодоров, ака Тошо Малерот во студиото на Golden Carpet. Добро вечер. Добро вечер, драги мои. Како сте, драги господа? Добро вечер. Јас со бонтон прво со господинот. Да, така, тоа е тоа. Не ти текне или ти текна? Не, ми текна касно. Да. Касно ти текна, не? Касно ми текна. И касно ти текна, да? Па ти последен збореше за тоа, некако ти концентрацијата ми отиде натаму и така. И што си викаш? Многу збориш, бе, брат. А, многу зборам. А, добро збориш. Добро, фала добро. И што си викаш, влагаш и викаш, леле, касно ми текна, требаше прво со Моника. Требаше, да. Добро, не, прво со Моника ќе се испратам после. Да, па, да, да. Тоа добро, после, се оправда, се оправда. Виде, се оправда. Знаеш да како ми казва ова оправдување, 90 плюс извади. Да коригираме колку толку, да. Жеток. Да. Јесте. Гледам ја слушаше, додека Моника ја кажа на јавата, К-15 произведе многу таленти. Да. Тој ја кажа на младо девојче која без ни една грешка ја кажа на јавата и ти му кажа и во бекстејдж од Браво. Па што да ја кажам, да продолжиш така? Че имаш лица преубава, убава, елоквентна. Ја сака камера, сака јас и нема камера, значи јас гледам другачие малко. Тие кадри ги гледам, да продолжиш? Благодарам многу. Та продолжиш? Се застрани. Супер, не. Па може и за глума ќе се подразмислам. Да, па зошто да не? Кажи ми, вие во К-15 сакавте убави ликови? Или ви требаше ликот само да биде смешен? Не, не е битно, значи, убави ликови. К-15... К-15 е една многу интересна приказка. Не е битно убави ликови тамо. Кој е убав тамо? Не, па за тоа... Кој е убав таму? Сите си скривени, карикатури се сите. Не, имавме ние, пази, имавме, имали женски ликови, убави. Убави женски ликови, убави ликови, женски. Па тоа, значи, беше Анче на Бане, беше Василика, беше Јасмина, да не правам уавет Јасмина. Мимоза, што вика сите. А, Мимоза, да, да, да. Беше Вале, имаше, не знам... Кате, има многу ликови сме имали. И Бабчо беше симпатичен. Апсолутно, да, многу симпатичен. Вака да го гледаш, да блава да му земеш и да бегаш, да, да, да. Кажи ми, на кастинг кој доаѓа, ве интересираше тоа, знаеш, многу пати некој ќе ми каже: "Миро, не е битно како изгледаш, битно што и кажеш на телевизија." Кај вас тоа мото беше: "Битно е како ќе го презентира скетчов, не е битно како ќе изгледаш." Немало кастинг, ние не сме правеле кастинг. Во модерно време кастинг, наши блиски луѓе, значи кастинг, да. Ние сме правеле, правевме еднаш кастинг само кога правевме детска емисија некоја, тоа одамна пред 20 години. Кастинг не сме правеле, тоа се наши блиски луѓе, наши пријатели, пријателки, другарки и
така натаму, така да и ние ким кажеме како тоа да го изиграат, односно како, знаеш како, камера неке глума. Тоа што ја кажав на Моника биди природно, неке глума, знаеш како. Како што си природно. Да. Многу е различна таа театарска глума и глума пред камера, се многу различни работи. Пред камера треба да видиш ти. Да влезеш со твоја интерпретација, со твој body language, со твој начин на говор, со твој склоп на реченица, со... тоа треба да го кажеш за да изгледа добро. Камера е најлош апарат што е измислен. Нема полош. Се сакал на камера? Сакаш на камера? Само, како не се обожавам, нон-стоп се гледам. Не, сериозно. Па најсериозно, да. Повели, Мунче. Јас имам за почеток едно прашање. Повели. Каде, на кое место, во кое време започнавте? Каде се формираше К-15? К-15, ти си мала, ја не верувам дека си била ти родена и не си била ни планирана, најверојатно. Колку години имаш? 98-ма. Пу, 98-ма, ние сакавме да завршиме веќе со К-15, да, уште малку. Времето на Любчо Георгиевски. 98-ма, ова е 93-та, 94-та година е првата епизода. Се собравме, се најдовме тројцата, се најдовме по фреквенција FM. Знаеш како изгледа, кога се погодиш со некој, нели вика, љубовта се гради, не се гради. Или има, или нема, може да се догради нешто, подкровлје. И се најдовме и го почавме. И бите откачани пред камера, својот пред камера, тоа е најбитно. Тоа е најбитно, така, апропо... Првата епизода е 94-та. Да. 23 ноември 94-та и траеше 20 години. Ти... Па не си била ни твоите, не знам дали се познавале тогаш. Веројатно се познавале, може се познавале, може не е битно, не си била ни планирана, најверојатно. Ама битно е што го знаеш. Да. Тоа ми е многу драго, што си гледала и што ти се допаѓа. Затоа е најбитно. Се продолжува таа, да кажеме, традиција до ден денес и сите ве знаат. Да, К-15 не постои, да. Не постои веќе 9 години, 10 години, уште малце гледам. Нови генерации растат со К-15 и баш ми е драго. Тоа ми е најголемо признание. Да се ми здрав и жив, Васко. Ти кажав дека Васко Тодоров, ака тоа што малерот не е гостин и ке беше водителка, ти беше интересно, се изненади, ти беше задоволство. Ептен, затоа што го немам запознаено до сега, ми беше однака мило да направам еден муавет за тоа што и како се случувало и како сте се движеле на истекот на целото ова време. Па види се како сме се движеле. Тоа се гледа по циклусите. Тоа што се гледала како сме се движеле, ние тројца направивме продукција. Почнавме К-15. К-15 уствари почна како експериментален проект. И нити ние не знаевме дали, знаеш, луѓето одлучија дали ќе постои К-15. Публиката одлучи. Еве во склоп на тоа едно прашање да ви поставам. Повели. Кажете ми дали на некој начин ви беше првичната цел да илустрирате вицеви или пак да ја критикувате власта? Не, ние не сме користеле вицеви. Ние правиме скетчеви, значи ние користавме, после тоа имаме искористено, значи ние имаме снимено, сега ги ти кажам, вака грубо и јас не знам, околу 3000 скетча имаме снимено. Машала. Плюс минус. И од тоа имаме искористено стотина вицови, што може некој ги знае, некој луѓе не ги знаат, 99,9% се начи сценарија тоа. Тоа беше хумор и сатира, ние така почавме. И само не водеше. Само не водеше. Сакаш да кажеш дека вие измислувате вицовите? Да, ние. Тоест вицовите приказните? Не приказните, ние наши сценарија се тоа комплетно. И многумина, еве и Моника, еве и пред луѓе сакам да кажам дека многумина до денешно време знаат да кажат дека К-15 беше пред времето. Тоа што К-15 го збореше на скече, тоа што К-15 го снимаше. Добро. До ден денеска и денеска се случува во Република Македонија. Ама гледај се, види. Значи... И затоа повторно сте популарни и на Инстаграм, и на ТикТок, и на Фейсбук, и на сите социјални медиуми. Уште е жива таа приказна, мене ми е многу драго. Ја снимам Фейсбук, стварно е жива приказната и гледам нови генерации растат со тоа. И баш ми е драго. Ние не сме биле пред времето, знаеш како? Ти ми кажа, вие сте предвиделе. Да, ние не сме видовити, ја не сум видовити. Бранко не е и Бубо, не сме ние видовити. Не ми е баба Ванге баба, нити Нострадамус ми е прадедо, значи не сме ние видовите никако. Најверојатно е исто. Затоа изгледах дека сме предвиделе нешто. Најверојатно дека исто, дека не се помрнува нешто. Најверојатно дека не се помрнува нешто. Најверојатно е исто и тие скетчеви, баш што се снимени пред 25 години и пред 30, како да се снимени са бајле.
Да се надополнам на прашањето на Моника, кога кажа дали илустрирате вицеви и дали ја критикувавте власта. На власта ќе се задржам. Да. Бивте ли на ниша на власта, бидејќи многу муабети во тоа време почна и многу озборување, многу шпекулации дека Васко Тодоров, Бранко, па и Бубо се намета на власта, на позиција, на опозиција, закани. Не сме биле. Значи, не сме биле намета никогаш. Не знам, може сме биле, ама може не промашиле. Во едно интервју имаш кажано дека ВМРО кога беше на власт никогаш не не. Нема врска ВМРО, значи К15 постоеше 20 години. Не беше тоа беше млад. 20 години постоеше К15, по два пати се сменија и едни и други. И Курта и Мурта се вика тоа понашки. Да, така. И едни и други и трети се смениле, знаеш, кога било значи кога праиш сатира. Значи праиш сатира на власт, не праиш не праиш на опозиција. Така? И удариш на магарето, не по самарот. Чека, никој не се наљутил, сакаш да кажеш? Не, не, дали се наљутил, не знам. Ние имаме пријатели од сите партии, сме имали пријатели, уште имаме пријатели. Никој не ни го кажал тоа експлицитно, дека е наљутен или дека е навреден или дека сака да ве цензурира. Или дека сака да не цензурира, никој не е цензурирал, затоа ние постоевме. Значи, и знаеш што беше интересно, кога кој ВМРО на власт, нас не вика дека сме СДС. Која СДС на власт не вика дека сме ВМРО. И така по два пати се смене и ВМРО и СДС. И вие сатира, по два пати се смене и си останавте тие што сте. Сатира се тие што така. Сме 20 години. Сатира, ако сабиш да се бавиш со сатира, тука нема пардон. Или третираш се живо, или не пипај. Толку. Да се надоврзам за тоа прашањето и да кажеме, пријатели сте имале во партии. Дали некој ви го штител грбот и дали сте биле не. Сигурни за тоа? Никој не ни го штител грбот. Знаеш, кај нас многу беше интересна таа приказна, затоа што тоа... Ние кога правиме К15, немаше ништо. Сега се појавија последниве години сетена и колумнисти, и критичари, и експерти, и се живо. Знаеш, ние кога работевме, ние кога зборевме, никој немаше нигде, никој ништо. Сите дома скриени су кеби и сега одеднаш се појавија сите, знаеш. Кога заврши војната, сите се генерали после. Да, добро. И не сме имале никакви критики, нити некој не забранил, нити некој, како да ти кажам, значи, штом сме постоеле, нас не можеа да не лоцираат. Сега да ви кажам, а прв пат го кажам јавно. Сите мислеа, пошто тоа не е... Ние македонците сме малку чудна приказна сме, или сме екстремно тероризам, имаме такви примери во историја, или сме нигде не нема. Се викаат овие, вака штом зборат, мора некој да стои позади нив. Да, баш и затоа. А никој не стои позади нас. Што тоа не ни е баш некоја особина карактеристична македонска на нас. Викаа овие штом вака ла, така таа ги плаќа некој. Штом вака зборат или некој имаат грб, јак грб имаат или никој на крај видоа дека уствари никој не стои позади нас. И никој нема позади нас и така. Уствари уште поголема мотивација и стимул за понатака. Па добро, 20 години, види, 20 години е сериозен период. Значи ние луѓето ме прашуваат зошто не снимате? Ние сме та, ние сме живи и здрави, се малку поише сме живи него здрави. добри сме. Какви има? Не сме зафрлани уште. И има значи ќе снимаме 20 години играна серија. Ние сами го правиме тоа. 20 години е во светски рамки, а тоа е сериозен период за игра на серија од било каков тип. 20 години. Апсолутно. Да трае. Апсолутно. Не во македонски рамки, во светски рамки е тоа. Така, така. Голем успех. Траеше, се има почеток и крај. Ние сме, окей, било, се има почеток и крај. Така е. И мислам дека народ го препозна тоа и мислам дека се уште сте актуелни и популарни како што кажам. И затоа сте гостин втора трета сезона, втор пат и кога се слушнавме, може на ти или на вие. На ти, на ти. Кога ти сјаев ти викаш Мирове, нели беше јас? Викам да, беше ја, но ве сака народ, ве сака мене. Ај што ме собрекаш на ти и штипски почна, нели беше ја, нели бев јас беше, не претеруј ти.
Сега ти дозволив на ти да ми се обрегаш и штипски ми цепа. Нели беше ја? Ако та, па така, па да. Не беше бе. Тоа па тоа беше интересно, така. Така е, така, тоа е интересно. Е, ако останавме збора Штип Радовиш, никако, освен тоа што беше малерно, што освен тоа што беше еден од најфечатливите ликови во К-15, некако Васко многу добро го доловуваше ти скопскиот диалект. Бидејќи нели он беше скопски ман. Да, скопскиот сленг. Сленг. Тоа е тошо. Сленг, така. Скопскиот сленг е тошо. Па добро, јас сум растен овде, јас сум, кога знам за себе, сум у Скопје. Јас сум роден во Радовиш. Добро. Јас сум од 3 години у Скопје. И моите се преселиле без да ме прашаат. Од 68-ма. Па добро, не знаев дека си растен. Не знаев дека си растен. Од 3 години сум јас у Скопје, меѓутоа кога ме прашаат кај си, јас викам од Радовиш. Јас си одов во Радовиш, секој лето ме остава баба ми и дедо ми дока беа живи. И така натаму си одов, меѓутоа јас сум, знаеш како? Се ми стои. Кога сагам сум у Скопје, кога сагам сум од Радовиш. Тоа. Тој лик што го правам ја Ристо, разбираш, па тој е Радовишкиот. Така, јас знам дека Радовишкиот тоа. И не ја кажа, не Штипски, немој да ми мешаш. Како е Радовишки? Јас кажах. Кажах. Разбираш. Разбираш. Чекај, а Радовишки и Струмичкиот имат многу сличности. Па кажах и на Струмички, така? Радовишкиот, види, Струмичени се многу интересни. Јас имам роднени у Струмица. Тие се 200 на сад, тие јадат по 6 букви. А ти говориш у Струмички? Разбирам. А не говориш? Не говорам, јас ги ловам малко, ловам, имам роднини тамо. Исто, сум бил у Струмица милион пати. Знаеш како, нас се случуваше, еден период имавме некој соработка со еден хотел у Струмица и одиме тамо и снимаме К-15 тамо, некој епизода. И одиме 2-3 дена тамо, спиеме хотелот и сега екипата, луѓе што не били Источна Македонија, од Скопје. Да. Проблем. Не ги разбират? Проблем. Ова си пса, кој земе, кој дона, кој прана, кој тен, пена да пърди. И ова гледа, вика, што збори човек? Вика, не може да нарачат кафе, не може да нарачат. И збора Струмиджани многу го... Аре се диалекти убаво. Убаво, убаво, све е тоа лепо. Гевгеличани исто. Јас, па секој диалект го обожавам. Кумановскиот, например, ми е одличен. Гевгелискиот го спомнавме. Струмичкиот, Кавадаречкиот. Тоа богатство Кавадаречкиот. Види про, види колку се они богати, секој си носи свој диалект, си носи нешто свое. Ја сите им викам, вие ти си Штипенец, така ти. Вие од провинција, кај имам ја проблем? Значи цела провинција се начукавте у Скопје, се ние од Радовиш што да правиме со вас? Ки си живеем. И ние од Радовиш треба да ве трпиме, цела провинција начукаме у Скопје. Што да правиме ние со вас? Многу пати знам да ги прашам пеачиве, но некако тоа е тешко прашање. Морам да те прашам и тебе. Знам дека може би клише или веќе прашано, но може би не одговорено. Секој пеач мора да има некоја умилена песна. Како што ја имам умилено парче од Гардеробе, како што ја имам умилено прашање секогаш во студиото на Golden Carpet. Кој така ти умилен скеч кој знаеш до ден денеска, не тука да ми го, напри знаеш до денеска онака да се присетиш да ти убава да го наприш. О, немам. Умилен скеч? Немам, стварно немам. Значи, мислиш, за пеачите кога збориш некоја песна, негова умилена што има? Однака што најубава си е пее на концерт, например, кој Здравко Чолич, најдобра му е као моја мати, карикирам, најмногу сака да пее. Каја е разликата со пеачите? Пеачите, тие нивните песни ги пееле по милион пати. Аха. Ние скетчевите не сме ги играле милион пати. Ние го снимаме скетчот, го гледаме у монтажа, така, изрежирано, го пуштаме и одиме на друг. Таква е приказката наша. А тој ја пеал неговата песна 200 пати. А да знаете дека има луѓе кои што ви ги знаат зборовите од АДШ како што сте ги кажали и исто ги кажуваат како вас. Мене ми се случува, Моника, мене ми се случува, знаеш, ке ми каже некој ми збори нешто и се гледам ја познато ми некоја реченица. Да. Викам, што збориш? Па вика, ти го збориш ова, бе, у некој скетч тамо, негде, нешто. Да. И ние не ги, значи, тие пејачи, пејачите, тоа е разликата. Ние скетчот е готов, го снимаме сега, како емисијава, сега снимаме, ја пуштаме и одиме на наредна емисија. Ние не гледаме скетчот, да, нормално, гледаме на монтажа, го пуштаме, одиме на друг, на трет, на четврти и така натаму, и така натаму. Много е различно. Ти, јас, ние некој скетч, ако сме го играле 200 пати уживо, може ќе го запамтев, не знам.
Јас ги памтам, знаеш, кога ќе видам, сега ми се случува некој, а тие скетчеви, у ствари, немаат име скетчевите. И сега, кој како кај нас, ние сме имале монтажери, архивари, луѓе доле, и сега имаме архивата, да, и сега он го крстил скетчот, тој нема име, го крстил Тошо и Миле, да. И кафана. Да, знам. Нема везе. Нема везе, така, така. И вика, и сега пријател, некој вика, бе, како вика има еден скетч, вика, многу е добар, вика, ти играш у скетч, вика, па кој да игра, бе? Ти играш, ти играш и Бранко играш, игра, и Бубо игра, вика, па кој да игра? И нешто седите и нешто правите му обед. Да. И па така ќе пишат да го најдат. Вика, како не ти текна? Викам, не ми текна. И имаме еден момак, тој е добар дечко, он ги знае сите на памет, ние го најдовме случајно. И он ги знае, на него ќе му се јавам, некој ќе му пове некој скетч, викам, абе, тој скетч тамо и тамо, и ќе му кажам некој реч, а, вика, да, знам, и ќе го најди, гледам. Секој, пошто се смелели многу архивари, го си го крстил по некоја реченица, по некојаш нема врска со поентата на скетчот. Тошо и Миле и Цацко у кафана. Како скетчов? Такви има 500. 500 има, значи, така, како да. Не ти кажам, не. И та... Морам те прашам нешто, бидејќи си ми тета-тет, ти си ми во студиото. Да, и цел живот сум сакал да те упознам и се упознавме лани. И сум се стремал да ти упоставам прашање. Што е тоа? Вау! Што беше? Тоа е... Сега ги ти кажам што е. Никако, како мали, многу го сакавме тоа. Гледа, ја ако бев у војска, ја служив у ЈНА. Добре. И... Вау! Тоа е, што лав, познат. Намалете ги телевизорите сега. Добре, аматерски го направим. У војска и у војска... Значи... Спалната што ни беше спална, спава она, така беше у ЈНА, на српски малко се, у српски жаргон. 70 души спијат и ја дежурен. Се треба да ги будам на сабајле. И на српски сабајле станам, влагам, влегам, натре викам, устај војско. И никој не ме регистрира, 2%, ништо. Устај војско, устај војско, никој, и им доаѓам. Од таму доаѓа? Да, од таму ми остана тоа. Така ги будем. И одма сите рипаат, ама со дерење. Ето, не се обезна, браво. Пробиеме микрофонот. Много ми беше јак. И така остана тоа и тоа го ставив у капета. А знаеш ли кога ми беше најако? Кога ќе облажа комшијата со компирите. Што се од која? Цаци идеше на... Цаци иде по скали, која вика, сега ќе му кажам ова, ќе му кажам она, ќе со джандарот. Да, така да. И джандарот го каже. И што доаѓа джандарот и вау, му праве. Вау! И што вика, тија фрчко шо гледа? Вика, што е? Добри, браво, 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 браво. Дај да напуш. Е, тоа фали, чао. Тоа фали, стварно. Нова целата криза, енергетска, финансиска, инфлација, здравствена, корона, да насмеш некако, што ме насме мене, како гледач, како модника, како снимателите, колко е тешко или колко е лесно? Па не знам. Тоа ти треба да кажеш. Јас стварно не знам. Ние тоа што го правиме, го правиме. Ова не е прашање ова за мене. За кое? Па не знам за кое. Кој ти кажа. Што јак? И ја ти кажа. А ја кај беше? Исто, ја кај беше. А ја беше, ти не. Ја која беше, ти не беше. Да, така беше штирски. Значи, тешко ли е? Види, па луѓето не се смеат. Убаво е, не знам дали е тешко, меѓу тоа убаво е. Комплекси, фрустрации, сиромаштија. Здравије. Да се смееш е здравије. Тоа е здравије. Знам, така вика старите, пола здравје. Па баш така е. Баш така. Да насмееш. Тоа е многу благородна работа. Да насмееш, да расположиш некого. Без разлика дали е... Стално имало кризи и немало кризи, стално има проблеми и стално нема проблеми. Тоа хумор треба. И баш е благородна работа. До расположиш некој, јас до ден денес луѓе ќе ме сретнат пријатели. Вика, нали, криза е сегде, не е само кај нас, цел свет и рецесија има, се има. И вика, ќе си изнервиран, ќе доам дома, си пуштам К15 еден саат, вика, ќе ме се ослободи душата и многу ми е убаво. Викам, па има ли поголема работа од тоа? Релаксација, тоа е... Баш така. Така си го наоѓаат, ете, да кажеме, тој мири... Вентил. Да, круната ме интересира, многу ти е убава. Благодарам. Круната си ја добив во Бејрут, на еден избор што бев сега.
Бевме на Мис Јуроп и освоив награда за фотогеничност. Не Моника награда, прва награда. Така? Не прва награда. Па... За прва награда има време, ќе се спремиме. Ама добро, значи... Цели ме. Аха, добро. Пополека. За фотогеничност? Да. Па треба да ти дадат пред да отидеш. Да, да. Јас веќе дајам. Пред круната, пред јас ти кога се упознавме преска, јас прв пат те гледам, ти немаше круна. Јас одма ти дадов награда за фотогеничност, ама гледаш, само ми го потврдува тоа. Па, пред да. Неколку години, уствари првиот избор ми беше тоа, на Кипар освоив исто мис фотогеничност и сега си кажав, ајде ми ја пак мојата награда, така да сега си ја присвоив наградава. Мис фотогеничност да ми биде, да. Баш супер. Како моја награда. Баш ми е драго и да продолжиш така и уште многу такви ќе осваеш. Дај Боже. И за фотогеничност. На насловна. За насловна така, страна. Абсолютно. Прашање, колешке? Јас имам едно интересно прашање. Дали некој пробал некогаш да ве подкупи? Не. А кој, еве да кажеме, кој највеќе ви се плашел и кој највеќе ве почитувал? Не сме слушнале таква приказна од никого. Нити некој ни кажал дека се плаши, нити сме го осетиле тоа, ниту некој покушал да не подкупи, нити некој ни се заканувал, ниту ништо, стварно немаме осетено такво нешто. Нема, зашто да не подкупи, за да... Да правиме за овие повише, за овие помалку, нешто. Така? Па, нешто, на било каков начин, еве да кажеме. Та, не сме имали директни. Можда имало нешто индиректно, меѓу тоа ние сме го игнорирале тоа. Немало ништо конкретно. Немало. Немало затоа што имале респект према К-15. Пошто ако дојде, ако било, ако отвори устав, може тоа да му се врати на телевизија одма, вечер. У некој скетч, да, тоа начело па и цела па епизода. И има... Немало зошто. Немало зошто. Значи, да. Ние не сме биле сега, јас, ај да не си ласкаме сега, да не, ние, дека сме многу биле страшни, многу сме биле не знам што. К-15 се сатира. И немало потреба, никаква, немало потреба. Да, па види сега, тоа сега. Кој како? Знаеш, ние не правиме намески хумор. Ние сме направиле... Луѓето одлучија К-15 да постои. К-15, ако никој не го прифатеше, ќе постоеше, знаеш, првиот циклус се чудеа луѓето. Никојаш немало ништо слично пред тоа. А зашто менјавте телевизија? Па, менјавме. Телевизијата на нас не беа сервис. Значи, ние... Имате по-добри телевизија... услови? Не, по-добри услови. По-добри услови. Да, по-добри термини може сме имали. Ние не сме земале еден денар, немаме земено ни една телевизија. Така. Да, и овде бевме. На Канал 5 да, бевме, да, исто. Да. Бевме на еден, па на Сител, па на Мътава и на Канал 5 и на Алфа сме биле. Сите што имаат републичка концесија. Зато гледа цела Македонија. Само на Телма за тоа беше. Само на... Па Телма немаше републичка концесија. Иначе и на Телма ке сме оделе, може. Немало ништо, не било ништо битно, у смисло, значи никакви пари не се во прашање, ние, че ние носиме касета, тогаш беа касети, сега CD носиш или не знам што носиш, само треба стисне плей, ни треба на нас, и го делевме рекламниот простор, ние живеевме од реклами. Од реклами, да. Во еден подкаст слушнав дека да. за реклама сте заработували дури до 25.000 евра. Да. До 25.000 евра? Да. Браво. Види, браво сам. Сега ти кажам колко тоа ефтино. Затоа што јас и тоа вчера баш бев на некоја емисија. 25.000 евра, точно. Меѓу тоа, можам слободно да ти кажам, сите маркетинг агенции заедно во Македонија немаат направено таков успех како ние со кампањите што имавме направено. Значи, ние спуштаме спот, правиме кампања. Преку ноќ тој станува број 1 и 200-300% му се зголемува продажбата. Ни една маркетинг агенција не може да се пофали со такви параметри. Ни една. Значи преку ноќ да, ние правиме реклама за сок, правиме кампања за зејтин, за не знам што, да, така... за брилијант, за кафе, за било што. Преку ноќ за тие сокови, не знам за што све немаме да, правиме. Така беше, да. Преку ноќ станува број 1. И кога ќе заработи он 2,5 милиона евра, 25.000 евра е без пари. Ништо, да. За тоа правиме муаве. Тоа многу релативно колко е скапо.
Така е. Не е скапо, тоа е без пари. Баш е без пари. Да, 25.000 евра беше реклама. К15, бидејќи тоа прво добиваш ексклузивност. Ние не сме манекени, не сме фотомодели. Јас ние правиме договор ако ние правиме за некоја вода реклама, друга вода не може да влезе со ликовите. Така, да, да. Нема, правиме договор на година, Зрешена на две, приказна, на три. Да. Така да тие реклами се многу е тоа релативно 25.000 евра. Да, он кој ќе заработи 25 милиона евра. Согласувам, еве, готово. Рекламата без пари. Согласувам, се повлекувам. Дефинитивно. Дефинитивно. За тоа правиме мојот. Го слушнав тоа релативно, и никако... Не. Еве ти кажам, беше значи, огромна цифра, нели 25.000 евра. Ти кажеш, вау, но кога кажа ти сите тоа, онда ти он... Има контракт. Ние прво обзир... сме ги прашувале сите фирми, значи, пази. Секој производ, ако сакаш да пласираш некој производ, има пет компоненти. Прво е квалитет, амбалажа, цена, дистрибуција и на крај маркетинг. Ние сме ги прашувале луѓето фирмата, да, викам ти, ние правиме реклама. И сме имале примери кои имало контраефект. Дали те има секаде тебе у сите продавници? Аха. Нас тоа ни се случи со една фирма, не знам што беше, чоколади ли беа, не знам што беше. Да, нема дистрибуција. И мене ми се ува дома. Чоколадата кај се продаваат, викам, луѓе, појма немам кај се продаваат чоколадата, вика, дете ме пукна дома, вика, вие рекламирате, ке дојам, ке ве убијам, викам, викам, не знам кај се продаваат. Ние ги прашувам, ако те нема секаде, ние сме, ние не рекламираме носачи на авиони, и булдожери, и комбајни, ние рекламираме за широко потрошувачка, да. Вода, сок, кафе, зејтин, детергент, така, не така, знам што. Така беше, да. Дали имаш дистрибуција, дали ти има секде? Нас ни доаѓале, знаеш, вика, имам пари, ке си платам. А стварно тоа е многу битно. Има сендвичара, некој има сендвичара, да. У автокоманда, не знам, добро. Реклама, викам, не ти треба тебе реклама на телевизија. Гдземе ние парите. Не, да, не е проблем. Што тоа, од Ѓорче ќе иде да купи сендвич у автокоманда, не бе, нема да иде. Значи, нема да иде. Ти сендвичар имаш, тебе ти треба на некој радио, што го слушаат у автокоманда. Радио реклама ти треба на тебе. Не ти треба видео реклама. Значи контраефект може да има. Да, тоа така се, е. Ој, ви го зборам од искуство, него тоа нема у книга. Ама убаво кажав и ја научив, а верувам гледачите мо некој да. Научиа некој работа тебе и па, баш ми е мило и така. Па, тоа, кажа некој пет точки или подточки кои стварно се така. Ама најтака е. И дефиниција кажа. Тоа е маркетинг, тоа е дефиниција, ама тоа е тоа. Така, така. Ајде моце да идеме во друг правец или во друга тема. Имаме една интересна игра во соработка со Црно-бело. Вика вака колку сте романтичен. Најправен да те прашам дали си романтичен или практичен. Појма немам. Романтичар или практичар? Не знам. Не знаеш. Еве сега ќе видам. Да прашаш некој. Ајде да видиме што ме доживел. Добро, сега ќе кажеш ти. Играта е многу интересна. Тоа е сквиз прашање. Колку сте романтични? Се сеќавате ли како се чувствувате за време на првиот бакнеш со партнерот? Има вака. Со партнерката, мислиш? Со партнерката. Добро преш, моја метода. Ти со кого преш, моја метода. Како партнер? Со партнерот, да. Вика вака. Чувствувавте како срцето ви бие забрзано, имавте чувство како да лебдите или бевте многу нервозни. Ја треба да притиснам и на крајот ќе ја видиме точното. Имаме 8 прашања. Шо, како, дали? Вика вака. Чувствувавте како срцето ви бие забрзано? Да. Имавте чувство како да лебдите или бевте многу нервозни? Прашањето е, дали се сеќавате како се чувствувате за време на првиот бакнеш со партнерката? Од овие три треба да одберам едно? Да. Под број 1, чувствувавте како срцето ви бие забрзано. Добро. Под број 2, имавте чувство како да лебдите. И под број 3, бевте многу нервозни. Чек се, како и беше името прво? Тука тоа го нема? Добро. Че чувствувате? Ајде трите. Е, не може три, треба едно да е. Ајде, како да срцето... Ви бие забрзо. Ајде, срцето... Добро. Ајде, вака. Добро. Добро. Која според вас е најромантичната реченица што може партнерот да ви ја каже? Пред број 1. Пресреќен сум кога се будам покрај тебе. Добро. Второ. Те сакам и под број 3 многу убаво изгледаме заедно. Ио, многу убаво изгледаме заедно. По нарцис нема оваа приказка, многу убаво изгледаме заедно.
Ова прв пат го слушам. Јо, много е добро. Да, били? Много интересно, много добро, изгледаме заедно. Миро, после тебе ќе ти го правиме ова. Знаеш што ти фали овде? Знаеш што ти фали овде? Има еден графит, много интересен. Вика, много ти завидувам што си со мене. Е, пријатно, да, да. А ти е по-нарцис, нема тоа. Не, да постои. Кај си го кецот, ајде кец, стајте. Престиќе кецот, кога се будам покрај тебе. Тоа е кецот. Добро, второто како е? Те сакам. Второто. Те сакам. Те сакам. Вика вака, за вас, Валентене, тоа е за тебе, Валентене, уште еден празник кога се трошат пари непотребно, пред број 2, уште еден ден кога може да биете со саканата личност, добро, и најубавет празник во годината, под број 3. Сега ќе ти кажам јас, Валентин за мене е Свети Трифон. И тоа е ден на љубители како мене. Така си е, на алкохол. Така си е, на алкохол. На љубители, на кастрење, на лози. Па јас има, славам Свети Трифон и да иде на татко ми е. Валентин е, тоа ќе прашаш некои католици. Значи не го интересира мене тоа, не ме занима. Кога размислувате за собствената свадба, какви емоции имате? Размислувате колку големи сте што сте за свадба, под број 1? Да. Под број 2 ви се плаче, под број 3 срекни сте. Ај 3. Срекни сте. Увазе. Да. Како вообичаено ги прославувате годишнините од врската? Барам идеи на интернет. Веќе имам план што ќе правиме и следната година. Или чекам партнерот да одлучи што ќе правиме. Види, ова си хипотетички за мене затоа што јас немам вакви искуства, немам, јас сум сам, сингл сум. Се треба ти кажам што сум чул нешто. Исто, па... нешто што сум чул, да. Се годишница, ајде пиши нешто тоа. Барам идеи на интернет. Ба нешто, да. И дали имате посебен прекар за саканата личност? Имаме тајни прекари. Да, како сите останете душо срце, зошто би користеле прекари кој партнерот има име? Викате ли душо, злато, среќе, хани, лав? Не, вика, знаеш како, викаме прво, викаме јагне. Па после тие животни ќе пораснат, после викаш овцо. Разбираш, после ќе пораснат тие, на почетокот така љубовта, нели? Прво јагне мое, и после овца. И позависи зависи колку дојди ваму. Да, после тие животни сите ќе пораснат. Значи да, како сите да останете душно срце и последново кое според вас е вистинското место да го споделите првиот бакнеш на забава во ресторан на плажа. Много ме интересира, значи нема на плажа првиот бакнеш во ресторан. На забава во ресторан и на плажа. Мене ми одговара. Сегде. А колку сте романтични, можете и по-добро. Как ви има, добро е. Добри сме. А Васко, добри одговор. Ја прашам колку сте романтични, кви да кажа, можете и по-добро. Може, секој, баш ми е драго. Коректно. Каже, би мене баш ми е драго, коректно. Колешко, тоа беше мојата прекрасна игра. Дали имаме прашање од тебе за нашиот гостин Васко? Ја имам едно интересно, смешно прашање. Повели. На црвено која праѓавте на семафор популярноста, плакавте казни со неа или? Не сум праѓал на црвено никогаш. А паркинг патарина плакавте? Патарина? Сме плакали? Да. Регулар, Миро, значи све си е регулар. Знаеш ли како? Сега ќе ви кажам, јас се, јас имам една кола, некаква, и... Расипан прозорот мој, возачкото. Се одиме на Кохрид, друштва и позади другарки две. Ние седиме, четворица у кола. Јас одам на патарина. И поминувам понапред малку, се отвара задни прозор и плаке женска. А јас седам напред кул. И овој ме гледа, вика, овој фраер, ме вика ти, а мене прозорот расипан, колата задника. Вика, ти многу фраер, ме вика, женска плаке, напред и кјутам. Мртов ладен, се отвара задни прозор и женска плаке. Молим. А? Молим леп. Молим лепо. И по фраер, како, фраерот? А ти не кажа дека ти расипан? Не, не, ништо, ја кјутам. Кјутам, да, кул. Сега те прашам, поврзано со оно и темата за која си дојден овде и се тоа. Многумина знаат да прашат и приодно. Скарани сте меѓу себе? Не. Сите сте во добри односи? Супер сме, да.
има многу спекулации дека не зборите меѓу себе. Не, точно тоа. Дека сте нема се разделиле не, за пари. Не, нема врска со да за пари. Сите пари на гардероба ни отидоа тука, тоа не скина нас. Не, а? Не сериозно? Не, не сериозно. Ја тоа што го слушам као нема врска. Гласот на народот. Ние сме во одлични односи, супер сме, живи, здрави, ти кажав, малку поише сме живи него здрави, добри сме. Супо, одлични односи сме. Апропо, причината може да кажеш... Например, нема причината, отидавме у стече, знаеш како, ние бебе под Кирија прво, со години. Зошто? Одеднашка? Нема под Кирија бебе, ние сме причина. Чергари, 10 пати се сочувам. Значи, отидавме, сега ти кажам, зошто? Зато што земавме кредити, почнавме да правиме објект некаков, наш. Па и телевизија беше, и така? И не можеме, телевизијата е фреквенција, нема врска телевизија. И беше, да. Ем период, нема везе. Тоа збориме за хипотека, за кредит правам ја мова ве цело. И отидовме, не можеме да го сервисираме кредитот, отидовме у стечај, многу просто. Отидовме у банката, викаме дали може ние да ги оставиме клучевите овде, дечки, да си одиме по дома. Може, фала, пријатно. Не можеме да го сервисираме кредитот. Ние со години бевме под кирија и после од под кирија отидовме под хипотека и тука не може уште да не можам уште да додам дали е подобро си под кирија или под хипотека, не знам. Не можам ни да кажам. Кај има поише еротика? Не, не која приказка да, има поише еротика? Да, па и ја не сум уште ја, да, уште дилема јам. Отидовме, ти викам под хипотека, не можеме да го сервисираме кредитот. Падна и работата, се смени пазарот, се смени се живо, не можевме да го сервисираме, отиде фирмата у стечај. Е автоматски проектот отиде у стечај. Сите отидов по стечај, отидовме по дома. Знам сам да кажам за некој работи да се повторно родам. Може повторно да се роди К-15? Па може дека сме ние живи, можеме, види. Значи, на нас не ни е хитно, тоа и не ни е битно. Ние тројца имаме направено се што треба. К-15 пак е, да не повтараме, 100 пати 20 години траеше. Па и бренд. Може да се повтори, јас чекаме да видиме нешто друго, има млади деца се. Ние сме така второ полувреме. Ние сме по 60 години, уше малку, сите бубо и поише бубо. Не е бито, не, возраста не, ние не сме атлетичари и не сме фудбалери. Че можеме ние да снимаме уште многу години, се живаме ги тоа. К-15, како К-15, може. Ние сме живи, тука сме во одлични односи. Исто е униформа, така е, униформа, се, перика, тоа, се, свети стој. Се, се, истата перика. Знаеш ли се ставаш некоја што подобно? Истото, како не, па се снимав ја Лани, па треба да видите на YouTube, имам ја канал. Знам дека имаш, се па, знаеш, да, Лани, па да, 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 снимам, ми стои дома, се, тоа, истата перика, добро што не е распадната, да. 20 пати кусур е перена, години, така? 30, како 20 кусур? 94-та. Како? Брекчета. И бркото. И бркчето, да. Моника, погласно. Бркчето. Погласно. Знаеш, те бркот, брковите, знаеш не, како, стварно, тие, да, ние да, ги да правиме, тоа се карикатури, тие ликови, таков лик не можеш да видиш на улица. И ние намено ги направиме да изгледат ефтино. Mm-hmm. Имаш ти филмски бркови, да, да, бради да, и така натаму, и така натаму. То од Марс гледаш да като перика. Да може изолир бан црн да се залепам овде, слободно и нема проблем. Приказката е битна там. Да. Така е. Еве уште едно прашање од мене, дали имаше такви кои што сакаа да ве чистат по кафани или на некој полуксузни места? Е, добро прашање. Како не? Па имало и ние сме частели, ние многу повеќе имаме частели, него нас што имаме частели. Mm-hmm. Ние сме такви луѓе, кафански луѓе сме, друштвени. Се частиме, ти мене, ја тебе повеќе. Останува збор по меѓу последните прашања за тоа што Магар веќе кој анализираме неговата улога и неговата дијани и неговата неговата физиономија. Малер, во некои ситуации, во некои мисии, во некои акции, во некои карактерни особини се пронаѓаше ти со ликот и делото на тоа Магар. Сите тие ликови се направени. Значи види, К-15 има и документарна димензија. Че на сите ни се случувало тоа. Јас дали сум се пронајдол? Сите се имаме пронајдено во тоа. И ти си имаш пронајдено. Не, Малер, нема врска. Не, нема, дали живо да си Малер? Тоа е единствен Малер. Не. Не, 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 не сум Малер. Тоа е единствен Малер што носи среќа. Да. Да. Па живи, здрави сме. Така, што ни фали? Така, фала му и слава на Бога, така. Живи, здрави. Така. Така. Толку. Така. Во Австралија си ќе се враќаш, не?
Pa ne, i tamo je svega recesija. Ja samo što dojedov tamo, počne tamo veo karantin, mnogo jak karantin fati tamo godine i pol, mene najstrogo beše tamo. Melbourne posebno jaka što živev. I tako ostanov ovde i ne veram da ga se vradam. Ja sam 58 godini, sam skoro, nemam potreba. I nema potreba, ba... I cijel svet je više recesija, znaš, nema ništa spektakularno. Pa država ubava, kako site druge države, mi je to... Ne znam da li, mislim, to se ovdje na 20 godini. Ti si mlada devojka, možeš da ideš da vidiš i da ne uspeš da se vratiš pa da počneš od nula. Da, ja nemam, mislim, nemam potreba. Nema potreba da ni ostaneš ovdje u Makedonija. Ete, imate pozdrav od Flex Credit i ti i Monika. A Vasko, ti kako naš večerašnji gostin, Monika kako naša voditeljka, to je Flex Credit, koji što vika vaka je finansijsko društvo koje ga stava svojite klijenti na prvo mesto. Tako što se griži za njivite financijske potrebi, preko obezbeduje na potrebne sredstva vo soodvetno vreme. Sonif, se koji dobiva kompetentna usloga, brzi proceduri i transparentni uslovi. Go znaat se koji dnevno život na svojite klijenti i ja cenat se koja minuta, и затоа пред се се грижат и да ја обезбедат лесно и брзо решение кога им да им треба. Flex Credit, пари за секого. Васко, беше многу мило што ја прифати поканата да бидеш дел од вечерашното издание на Golden Carpet. Како што кажав, да останеш во Македонија, бидејќи ни требаш како што си. Ваков витален, ваков позитивен и човек кој ги постави темелите во современа Македонија, на современиот хумор и на современата сатира. Фала ти на комплиментот и мене ми многу драго. Да, и затоа имаме уште еден поклон за тебе. Ова е од нашиот спонзора Джиго Хом Центр, кој се наоѓа во Рамстор. Ова е перница за нехрчење. Хрчиш на вечер? Много е интересно. Не, па ја мислам дека знаеш. Не, Бога ми не знам. Па зашто ми поклонуваш вакви работи? А Джико ми кажа дека... Нема некој зборал? Не, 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 не. Ја кажам дека Васко Тодоров може би оттаму знаат. И ја пуште ова перница која е направена за нехрчење и сладок сон. Баш да пробам и ќе се снимам. Да се снимаш и да ја пуштим. И да видам. Много ти фала. Фала и на тебе. Мене Васко ми е должен за плюс еден подарок, неговата книга. Да, добиваш. Ето, значи, должен ми е тоа за мене подарок. Обавезно, да, Лани... Со посвета. Лани ми даде на мене и на ведра. Да, обавезно ќе добиеш. Благодарам. И за крај да ги поздравим и нашите нови спонзори, кои што е SN Финанси. Вика понуда која не се пропушта до 60.000 македонски денари за само 10 минути со SN Финанси. За месечна рата од 5.437 денари со рок на отплата до 15 или од 15 месеци, се извинам, аплицирате онлайн веднаш на kredity.com.mk. 24/7 одобрување. Тимот на SN Финанси ви стои на располагање на 15.007 од 8 до 24 часот од понеделник до сабота. Васе, добри сме со финансиите, нели? Не сте лоши. Не сме лоши. Не сте лоши. Само не ви ги гледам ове на маса. Не видов пари, ништо. Само зборите, а кеш не видовме. И да не го забравяме, нашиот нов спонзор исто така, а тоа е едно од најурбаните, најпопуларните места во Штип. Тоа е Coffee Lab, кој што се наоѓа во Штип City Mall. Има на први маскебал, еден од најактуелните токму така, или токму таму ќе биде во градот Штип во Кофи Лапа, подоцна е Тамара Тодевска на 8 април, 22 е Игор Жамбазов и на 13 5 на 13 мај е ДНК Лайф или ДНК со нивниот бенд. Кофи Лап е едно од најурбаните места во Штип, та затоа посетете го, бидејќи има одлична музичка програма. Добри спонзори. Што се угледа? Постојано, ништо бе те слушам ја. Добро. Слушам и спонзори, спојаме, ке задреме. И да ги поздравам луѓето кои што гледат за мене, тоа се девојките од Тивес и Оптика Визус, која што се наоѓа на улица Македонија и на улица Максим Горки. Сите најпопуларни и најпознати брендови на очила. Мони, дали имаш некој да поздравиш? Јас ќе си ги поздравам своите, така да поздрав до нив, поздрав до сите што ме гледаат. Само да ти кажам, се виде кој е спонзоруше овде. Ти не спомни ни еден спонзор, е спонзоруше кој. Мене денеска мајка ми ме спонзорираш. Васко, и ти сам знаеш дека без спонзорите немаше да обстоиме. Така е. Така е. Така уште еднаш ти благодарам. Морике тебе ти благодарам. Верувам дека мисијата беше опуштана. Благодарам летна. Вам, драги мои, ви благодарам што и денеска бевте на вистинската фреквенција. Бевте и денеска наши верни гледачи. Ви благодарам од се срце. Се гледаме на наредната недела со нови гости.
и со ново интересно шоу во магазинот Golden Carpet. Ве поздравувам до следно видување. Имајте убава недела на канал 5. Ćao!